зборуваме за плодот на духот. Зборуваме за онаа во која Господ сите нас не поикува да растеме. До сега многу пати сум зборувал за плодот на духот, понекогаш било темата се викала плодот на духот, понекогаш темата се нарекувала на некој друг начин, но сум зборувал за плодот на духот. И зборувам за таа тема затоа што сметам дека е суштинска и основа за секој христијанин да расте. Првата, всушност најдолгата серија проповеди кои сум ги зборувал тука, била на плод на духот и била 11 недели долга. И беше токму на таа тема. А плодот на духот е љубов, радост, мир, долготрпеливост, благост, добрина, верност, кротост и воздржливост. Против такви нема закон. Ако ги прочитате овие нешта бавно, не само колку да ги прочитате, ги кажете, уствари се слушате сами себе како што ги читате и размислувате, ќе видите колку длабоки се нашите копнеши токму кон овој плод на духот. Дека копнеме по љубовта, копнеме да имаме радост, да имаме живот исполнет со радост, копнеме по мир. На вистина, тој не само мир да нема војна, туку мир кој значи благосостојба на душата, таа задоволност. Тој е мир кој нема никаков немир во нашиот живот. Таа долготрпеливост, благост, добрина, верност, копнееме по верност. Копнееме кога верноста е повредена, длабоко сме повредени и ние. Кротост и воздржливост. Нема закон против вакви нешта како што вели апостол Павле. Но сето тоа е плодот на духот. Тоа што треба да се разбере во природата на плодот на духот е дека тој плод е резултат на животот кој расте од животот на поединецот кој го гради животот со Бог. Во контекстот на Божјата заедница на земјата, тоест црквата. Како прво, бидејќи плодот е плод на духот, тогаш овој плод единствено може да се роди како резултат на живот посветен во изградување на заедништво со Бог. Плод на духот единствено може да расте на еден таков начин, единствено ако се има однос со Бог. Единствено, нема на друг начин. Сега го, доколку мислиш дека сите тие набројни појмови само треба да ги разбереш правилно, само треба да разбереш што стварно значат, и тогаш што е доволно, бру ќе сватиш дека без разлика колку логички работите се разбрани, клучната работа која недостасува не е знаењето што значат тие работи, понекогаш знаеме што значат, но немаме сила која ни овозможува овој плод да расте во нас. Инаку за голем дел од овие доблести пишува и Аристотел 400 години пред апостол Павле. 400 години пред апостол Павле, преку грчката филозофија, откриле многу од овие доблести дека се навистина доблести вредни за живење. Но знаете ли што? Овие доблести останале во контекстот на филозофија, во контекстот на абстракција. Зошто? Затоа што колку луѓето да кажеле да, тоа е вредниот живот за живење, најголем дел, тоа е сите во античкиот свет ќе ти кажат да, тоа е совршениот живот, но никој од нас нема сила да го живее тој совршен живот. Мора да бараме алтернатива. Мора некако законски да ги оправдаме нашите немоки, нашите слабости, затоа што ова што сега е наброено е невозможно да се живее, овие доблести. Така да кога апостол Павле го пишува тоа, секако Аристотел пишува за таа листа, но не е целосна. Кога апостол Павле пишува за плодот на животот, тој вели вака: сега тој живот е возможен. Не затоа што ја најдовме магичната формула на знаење, труд и посветеност, туку добивме сила од озгора за да може ваквиот живот да расте во нас. И тоа е клучниот момент. Силата од озгора е она која ни возможува да го растеме тој плод. И не постои друг начин. Исус пред да се вознесе, на некој начин им кажа на апостолите дека не само мисијата во која ги праќа е невозможна, Исус им кажа на апостолите: ова во што ве праќам, ова е невозможна мисија. Ова никој не може да ја исполни. Без мене не можете апсолутно ништо, како што вика, јас сум лозата, вие сте прачките.
Исус на некој начин сака да ми каже, вака се, мисијата во која ја праќам е невозможна. Но не само мисијата, животот кој ви кажувам да го живеете е невозможен. Без мене. Невозможен без мене. Точка. Јас сум лозата, вие сте прачките. Исус стандардот за што значи да се биде негов следбеник, него поставува со стандардот на моралистите од негово време, фарисеите, кои всушност биле платени да бидат добри. Замислете да имате плата за да бидеш добар. Тоа ти е работа. Да бидеш добар, да го знаеш законот и за тоа си платен. Исус вика, вашата праведност треба да ја надмине нивната праведност. И овие се фрапирани, чекам малце. Сите ние имаме втора работа, имаме фамилии, имаме ова, она, како е можна нашата праведност да е поголема од нивната праведност? Можно е. Можно е затоа што праведноста на која јас ве повикувам, вели Исус, за таа праведност вие ќе добиете сила од озгора. Сила од озгора. Светиот Дух. Плод на Духот исто така е плод. И тој збор е во еднина. Тоа не се плодови на Духот кои ги растеме, за некој од нас да каже, слушај, јас имам љубов. Па јас сум и радосна личност, ама јас немам самоконтрола. Океј. 90% од плодот го имам. Са тие 10% не се ни важни. Ако не го растеш целиот плод на Духот, не го растеш плодот на Духот. Го растеш целиот плод на Духот со сите своји елементи. Ако плод на Духот е автентичен во тебе, ќе расте во целост. Плод на Духот можеме да го погледнеме од повеќе агли, за разлика од тоа како сме зборувале досега. Јас сакам да размислиме дали нашата заедница, дали нашата локална црква е место на кое човекот е поттикнат да го расте плод на Духот. Дали кој ќе дојде влезе човек во оваа црква, прво нешто што го гледа е плод на Духот и ќе каже: "Вау, јас сакам тој плод да расте во мене." Дали првото нешто човекот што го гледа кој ќе дојде во нашата локална црква. И тоа зависи не само од пасторот, зависи од мене, ама зависи од секој еден од нас. Животот кој го живееме, заедништвото кој го градиме, дали нашата црква го отсликува токму тоа. Плод на Духот можеме, како што кажам, да го погледнеме од повеќе работи. Плод на Духот, за да може да расте и да биде плод кој ќе биде храна за луѓето околу нас. Дали таков плод на Духот растеме? Некои од пречките за плод на Духот може да се најдат во нездрава околина со која може да ја обкружен поединецот. Првата проповед зборува за некои пречки кои може да ги најдеме. Нагласив дека секој од нас имаме лична одговорност да создадеме една здрава околина околу нас, да има за кога некој ќе дојде да се фасцинира токму од плод на Духот. Но една од нездравите околини за кои зборував беше околината на незадоволство, кој произлегува од неблагодарноста. Не сте ли свесни колку чест плод е тој кај нас во Македонија? Незадоволство кој произлегува од неблагодарноста. Од тоа што можев да го читам првата проповед, имаше два текста, прво во Римјаните, па после во Откровението, каде што пишува луѓето паднаа во грев затоа што не бе, една од причините беа затоа што не беа благодарни. Една од причините, големи причини за страданијата на крајот, една од одликите за оние кои се паднати е неблагодарноста. Неблагодарноста. Моментот кога ќе го земеш ближниот до тебе, здраво за готово, кога ќе го земеш моментот оној надвор кој служи како домакин, денеска Дина ни даваше кафенце, ни служише денеска, ни ги даваше билтените. Кога ќе земеш оној кој принта билтени, здраво за готово, секој недела има испринтени билтени. Како тоа магично се појават тие испринтени билтени таму некаде. Секој недела има песни тука припремено. Има звук кој е пријатен, се надевам. Има некој кој свири, некој кој проповеда. Кога ќе земеш, кога ќе ги земеш сите овие работи здраво за готово, ќе ги ставиш во категорија ми се оди, не ми се оди. Уште една одговорност на мојот распоред, уште една точка на распоредот, или уште тоа ми фали во животот, уште ова ми фали во животот, се создава незадоволство кое создава одредено слепило за тоа какви
Благослови Господ ти дал во животот. Слепило, верувајте. Слепило. Слепило кое верувам дека во страниците на Новиот Завет кога го читаме не можеме да поверуваме. Исус, Божиот син, стоеше пред нив, ги вршеше сите овие чуда пред нив, а тие не видоа за кого станува збор. И тоа што мене ми е фрапантно, е тоа што Јован, крстител, стои пред Исус и го гледа, и фарисеите стојат пред Исус и го гледат, ја гледат истата ситуација, ги слушаат истите зборови, ги гледаат истите чуда, и Јован вели, јас не сум достоен да му ги врзам обувките на тој човек. Фарисеите го гледаат истата ситуација, исти зборови, го гледаат и викаат, овој мора да го убиеме. Ово е опасност за секој еден од нас. Истата работа. Слепило невидено. Ке си кажеш, можно ли е човек да е до толку слеп? Ќе кажам, можно е. Неудобноста која понекогаш ја чувствуваме во нас, често пати е од Бог донесена не за да не порази, понекогаш чувствуваме неудобност. Поентава не е да се свртиш надвор да видиш кој се ти предизвикува неудобност, туку прашаш зошто јас имам таква неудобност во мојот живот. Во што сака Господ сега јас да пореснам? Да не паднеме на Адамовиот грев. Она ти што ми ја даја мене, ме натера да ја окаснаме болкото и сега сме сите паднати во грев. Не. Видиш што Господ носи во твој, што открива Господ во твојот живот. Интроспективно. Да видиш може ли Господ ме покара да се покајам за нешто, или да пораснам во нешто, или да се откажам од нешто. Никој работи кој Господ ме прават сега да се чувствувам неудобно. Многу зависи од тоа како е поставено нашето срце. Јас би рекол не само како е поставено, туку на кој начин нашето срце е предадено. К.С. Луис има еден цитат кој сакам да го прочитам, вели вака: паднатиот човек не е несовршено битие на кој му треба подобрување. Понекогаш така го гледаме човекот. Човекот е супер, само е несовршено битие на кој му треба малку подобрување. Тој вели не. Човекот не е несовршено битие кој му треба подобрување. Тој е бунтовник кој треба да го положи и предаде своето оружје. Никој од нас не сака така да се гледа само од себе си. Тоа е многу сурово. Во основата на нашиот бунт, тоа сме ние. Положување на твоето оружје, да се предадеш, да кажеш дека ти е жал, разбирајќи дека си бил во погрешен правец и да бидеш подготвен да го отпочнеш животот одново, тоа е единствениот начин да се излезе од нашата бездна. Тој процес на предавање, забрзано движење спротивно на течението, е тоа што христијаните го нарекуваат покаяние. Тоа е покајанието. Покајанието на човекот, актот на предавање, не е знак на слабост, туку конечен пат до вистинската слобода, радост и патот до вистинскиот ти. Секој од нас сака да биде, јас сакам да бидам јас, сакаш да бидеш посебен. И знаете ли што? Тоа е прекрасна желба. Знаете ли зашто? Затоа што секој од нас е создаден посебно. Прекрасно сме создадени, тоа Библијата ни го открива. И секој од нас копне да биде посебен, да биде значен, да биде приметен, да биде љубен таков каков што е. И тоа е прекрасна желба. Но патот до вистинскиот ти е преку покаяние. Тоа е вистинската слобода, радост. Као последица на предавањето на Бог, животот во благодарност, ние сме повикани од Бог да создадеме околина во која ќе бидеме внимателни еден кон друг, тоа не го вели посланието на евреите, внимателни еден кон друг и нашите напори ќе ги вложиме во поттикнување еден друг кон љубов и добри дела. Повикани сме да се поттикнуваме еден со друг кон љубов и добри дела. Повикани сме да се поттикнуваме, не да се дисциплинираме, не да се оговараме, не знам што да правиме. Да се поттикнуваме еден на друг кон љубов и добри дела. Примерно, како што вели писателот на евреите, во контекстот на неделните собирања. Недела сабајле е многу важен контекст. Многу важен контекст. Но вклучувајќи го и секој друг момент на заедница
во која можеме да бидеме со нашите браќа и сестри. Многу е важно, секој даден момент кој го имаме во духовното заедништво, во локалната црква, во кој да е даден момент, да го гледаме тој момент како прилика да се поттикнеме еден на друг за љубов и добри дела. Кога веќе имаме заедницата во која може да го растеме плодот на духот, и имаме таа здрава околина, се надевам, за растење на тој плод, тогаш почвата на нашето срце треба да биде таква да не го гуши плодот на духот во нас. Почвата на нашето срце треба да ги отсликува трите работи за кои веќе зборував досега. Трите П за кои зборував. И сега ќе ги повторам. Почвата на нашето срце е како онаа почна, ако не сме внимателни, може да стане почва за онаа за која Исус зборуваше, дека неговиот збор паѓа помеѓу трње. Семето паѓа на почвата, стеблото расте, но никако да порасне плодот. Плодот се гуши во трњето во кое е обкружено. Условите на срцето за да може да растат на плод на духот беа следните кои ги спомнав. Првиот услов, првата обработка, орање на таа тврда почва. Таа тврда почва, орање, треба да биде понизност. Тоа е првиот момент. По примерот на нашиот Господ, понизноста не е само првиот чекор во чекорењето во новиот живот, туку станува примарна карактеристика на децата Божи во христоликоста. Тоа нас не отсликува многу повеќе од колку што мислите. Таа понизност. Понизноста е вратата на покајанието, она тесна врата, тесна е вратата како што вели Исус, низ која се влегува, но Исус не вика само тесна е вратата. Тој вели тесен е и патот по кој се оди. Разбирате? Покајанието не е само почетна точка, ќе се покајам, ќе бидам понизен, ама после кога ќе влезам низ вратата, па тоа е широчина. Не, тесен е и патот кој оди до спасение. Покајанието и понизноста остануваат карактеристика на Божите деца. Зошто? Па затоа што Христос беше понизен. Тој се роди во понизна штала. Тој беше во понизно семејство, тој не беше во царско семејство. Тој имаше таква мисија каква што имаше. Не беше помеѓу джет сетот на неговиот свет. Една од неговите карактеристики беше дека слепи прогледуваат, хроми проводуваат и добрата вест се проповеда помеѓу кои? Помеѓу сиромашните. Кога Јован Крстител имаше криза, животна криза во затворот, кога мислеше дека целата негова мисија оди во бездна, дека се мислеше дека залудно работа целиот свој живот, ги праќа неговите ученици, вика, одете, прашајте го Исус. Ти ли си тој или треба да чекаме друг? Јован Крстител тоа го прашува. Тоа е страшна животна криза. Тоа не е устилот, не ми е јасен уште овој дел од законот. Не. Тоа е, Јован прашува, дали залудно работев целиот мој живот? Дали сето тоа што сум го верувал нема врска? Тоа го прашува Јован Крстител. Исус му вика, слепи прогледуваат, хроми проводуваат и на сиромашните се проповеда Евангелието. Понизноста, многу важен аспект. Затоа што понизноста е највидливата карактеристика на децата Божји, кои живеат живот на поклонение пред Бога, преку животот на славење и обожавање на Бог и служење на браќата и сестрите околу нив. Понизност. Второто П е послушност. Послушноста е втора карактеристика за здравата почва. Бидејќи животот во послушание и во послушност е живот кој е угоден на Бога. Од мноштвото примери во Стариот Завет еден навистина отскокнува, тоа е кога Саул сакаше да му принесе жртва на Бога, тоаш кога не треба и на начин на кој не треба. Саул сакаше да биде креативен, знаете. Саул сакаше малце по свој начин да си ги прави работите. И доаѓа Самуел и му вика, Саул, што направи? И Саул вика, па исто, а ти принесла жртва, а јас принесам. Нели е исто? Што има врска тоа? Само вика Саул, Господ го зима царството од тебе. Готово. Толку. Лозата преку која ќе дојде Месијата веќе нема да биде твојата лоза. Вика, нели знаеш дека послушноста пред Господа
му е подрегал од милион жртви кои ти можеш да ги принесеш. И вели, непослушноста е еднаква на идолопоклонство. Послушноста е толку важна пред Бога. Павле пише дека Исус исто така беше послушен. И тој беше послушен до смрт, дури и до смрт на крст. Послушноста е незаменлива особина кај христијанинот, за да може да расте во верата. Послушноста е единствениот лек за нашата првична паднатост, која се прикрива под многу превези на креативноста човечка. А првата паднатост, знаете која е? Ова што К.С. го кажува. Бунтот против Бога. Тоа е нашата прва паднатост. Не сгрешивме, устојат, не сакајќи сгрешивме. Не. Нашата паднатост е бунт против Бога. И така и треба да ја гледаме. Треба да гледаме сериозно на нашата паднатост. И третото П, значи понизност, послушност, и П беше поучливост. Поучливоста во христијанството единствено се гради врз основата на понизноста и послушноста. Ако има понизност и послушност, поучливоста лесно доаѓа. Инаку нема шанси да дојде. Нема никакви шанси да дојде. Поучливоста е важна особина кај христијанин, бидејќи личноста со која го градиме односот е неисцрпливиот Бог. Не можеш да дојдеш до точка да кажеш, ја веќе све дознав, доста ми. На таквата почва, на почвата на понизност, послушност и поучливост, на срцето, ќе кажам само вака, само небото е граница. Буквално, само небото е граница. Верували ли не, на крајот на денот, ако размислиме по ово, само ти ја поставуваш границата за твојот духовен раст. Никој друг. Само ти. Доколку околината за растежот е плодна, имаме локална црква во која се проповеда изворното евангелие, имаме локална црква која се моли, имаме локална црква во која се гради учеништво, имаме локална црква во која се слави единствениот Бог, доколку околината е окей. И доколку почета на вашето срце е изорана преку понизноста, послушноста и поучливоста, тогаш како навистина изгледа плодот на духот во една заедница? Кој е резултатот на таква заедница? Како изгледа плодот на духот? Тоа можеме да го видиме во Псалмот 130 и 30, ќе го прочитам. Колку е убаво и колку е мило кога браќата живеат еднодушно. Тоа е како скапоцено миро врз главата што се лее по брадата Аронова, што се лее по полите од одеждата негова, како роса ермонска која паќа на горите сионски, зашто Господ дал благослов и живот вечен. Што значи овој псалм? Колку е убаво кога браќата живеат еднодушно. Таа е како скапоцено миро, како скапоцено масло кое се излева на главата Аронова. Што значи тоа? Знаете, псалмите се многу сликовити. И позади секој збор што стои тука, позади секоја слика, има многу подлабока работа која сака псалмистот да ја искаже. Во Стариот Завет скапоценото масло било знак на помазанието Божјо, преку кое се симнува Божјиот свет дух и го исполнува поединецот за посебна задача за точно определено време. Тоа што ние денес го земаме речиси здраво за готово, реално го земаме здраво за готово, помазанието на Светиот Дух, кое е дадено во наследство на секој еден од нас на црквата, тоа било нешто незамисливо, секој да го искуси во античкиот свет. Исполнувањето на Светиот Дух во Стариот Завет била посебна привилегија од размери од кои ние денес не можеме да замислиме. Помазанието на Арон е помазание за посебна улога не само во контекстот на Израел, туку во контекстот на целото создание во тој момент. Првосвештеничката служба за која Арон бил помазан, врз чија глава маслото било истурено да биде помазан и исполнет со Светиот Дух, кој му е дадена на Арон, е служба која има само неговото семејство и е во посредничка служба помеѓу човекот и Бога. Арон стои помеѓу човекот, помеѓу луѓето и Бога.
Која е таа улога која Арон ја има? Дали сме свесни? Улога која не можеме ни да ја замислиме. Арон е тој посредник помеѓу луѓето и Бога. Арон е оној кој го принесува тој јарец, таа жртва за помирување, за простување на гревовите. Оној е тој кој го толкува законот. Оној е тој чија фамилија е одговорна да посредува помеѓу луѓето и Бога. Нема директен пристап. Само тој смееше еднаш годишно да влезе во светилиштето Божјо, тоа што го викаме светињата над светињите, каде што е Божјиот престол. Само тој имаше таа привилегија и тој беше помазан, повикан и повазан за таа служба. Помазанието за кое зборува само е помазание кое преплавува. Помазанието на Духот не застанува само на главата Аронова. Псалмистот сака да го замислиме тоа помазание како не само главата, како тоа помазание се спушта по брадата Аронова и се спушта низ облеката негова. Сиот Арон е облијан со Божјото помазание. Помазанието е изобилно и се прелева. Вели, кога браќата живеат еднодушно, кога живееме во слога, кога живееме во таа взаимна љубов, помазанието кое ние ќе го доживееме е како помазанието кое Арон го доживеал кога бил поставен за првосвештеник. Такво е помазанието. Таква е радоста. Таква е привилегијата. Таков е благословот. Да го искусиме тоа. Или планината е како росата ермонска. Што значи ермонската роса? Ништо не значи тоа. Ние го имаме водно, Скопска црна, имаме Шара, Пелистер, ги имаме. Израелците го имаат Ермон. Планината Ермон. Ермонската планина е планина од која се сливаат многу извори, кои не само што ги појат луѓето, нели, изворот како Рашче што го имаме, Рашче 1, Рашче 2, за Скопје да може да пиеме вода. Од планината Ермон се протекуваат многу извори. Луѓето пијат од тие извори и ја наводнуваат својата почва. Планината Ермон била многу важна во тоа време. Гората Ермон е и своевидна граница на Божјиот благослов на ветената земја. Таа е северната граница на ветената земја. Самата гора била дом на многу пагански храмови кои надвиснувале над ветената земја. Многу пагански храмови, додека израелците биле на подножјето на гората, тие гледале куп храмови кои биле посветени на Ваал. Сепак, самата гора служи како сведок за Божјото ветување, дека тој ќе го штити својот народ и токму таа граница на ветената земја станува животодавен сведок, дека Господ ги исполнува своите ветувања и своите завети за благословен живот. И гледат сите тие храмови, сите тие божества кои сакат да ги нападнат, кои надвиснуваат над нив. Но планината Ермон во исто време е планина која е знак за Божите ветувања, дека Господ ќе ги штити. Но има уште една работа за која многу теолози дебатираат. Многу теолози сметаат дека Ермонската гора, гората Ермон, всушност е гората на која Исус веројатно се преобразил пред учениците. Тоа е една од предпоставките. Дека гората на преображение, каде што Јован, Јаков и Петар го виделе Исус во неговата слава, е всушност токму таа гора. Каде што Господ ја открива својата слава пред своите ученици. Колку е убаво и колку е мило кога браќата и сестрите живеат еднодушно. И тоа е плодот на Духот во заедницата Божја. За нас во Новиот Завет тоа е многу повеќе од само метафора. Ако за евреите тоа е метафора и тие зборуваат за помазанието Ароново како нешто кое тоа е, да кажеме, како нешто кое тие го гледаат како свое наследство, но никој од нив не е помазан за таа служба. За нас тоа е многу повеќе од метафора. Скапоценото миро кое се излеваше само врз главата на Арон, сега се излева врз секој еден од нас. И сите ние се исполнуваме со Светиот Дух. Не само еднаш во животот, туку се исполнуваме со Духот секој ден. Или подобро да кажам, ја имаме таа света можност
да имаме таа света можност да се исполнуваме со Духот секојдневно. Тоа што Арон го доживел еднаш, тоа што евреите го поседочели, викаат, вау, каков е тој настан, каков е тој благослов, каква е таа привилегија. Сега, тоа што пророците го најавувале уште тогаш, сега, ние таа привилегија ја имаме секој ден. Секој ден. Да се исполнуваме со Светиот Дух секој ден. Планината Ермон, планината на која учениците имаат таа можност да ја видат Божјата слава и да посведочат за Божјата слава еднаш на еден таков начин, ние имаме таа можност да ја гледаме Божјата слава не само на одредено место, туку таа слава Божја може да биде дури и во нас, бидејќи сега врз нас е облечена Христовата праведност и светост. Не нашата светост, Христовата светост. Доколку пребиваме во Него секојдневно, гледајќи врз себе, со понизност, послушност и поучливост, ние гледаме на некој врз кого е облечена Христовата праведност и светост. Гледајќи на Бог нас, кога Господ нас не гледа, тој го гледа Христос во мене. И тој гледа Христовата светост и Христовата праведност во нас. Каква привилегија имаме сега ние? Каква привилегија имаме? Таа еднодушност секогаш ќе биде точка, да знаете, на напад од сатаната. Кога сме Христови, ние сме заштитени. Ние сме заштитени од Господ. Но тоа што може сатаната да го направи, тој ќе го направи. На секој еден начин, тој ќе се обиде таа еднодушност, тој благослов врз кој почива врз нас, тој да го одземе. Заедништвото со Бог и со ближниот, всушност, била точка на напад од пред падот на човекот и продолжува да биде точка на напад дури во најдобрите и најотпорни црковни средини исполните со Светиот Дух. Доколку сатаната успее да раздели, тогаш тој си отвара пат за да владее. Доколку сатаната успее да раздели, тој продолжува да владее. Во првата црква, во заедницата за која можеме со сигурност да знаеме дека Светиот Дух ја водел целата операција, можеме за некои цркви сега ќе кажеме, па добро сега, тие се црква, ама имаат малку такви ученија и не знам што вони, и секогаш имаме знак прашалник. Црква се, ама сега колку се точни, колку не знаеме. За првата црква знаеме дека е прва црква, нема тука, не може, ниедна црква не може да се спореди со првата црква. Значи, апостолите ја имале таа привилегија да кажат, ние и Светиот Дух одлучивме тоа да го правиме и го прават. Јас искрено имам понизност и задршка секој што да го кажам. Мислам, јас кажам, окей, сметам дека Светиот Дух ме води натаму, но имам, чекам потврда, чекам и така натаму. Првата црква, црно-бело. И јас, ние и Светиот Дух одлучивме, одиме у таа наска, готово. И тоа е прекрасно да се види како функционира првата црква. Но дури во првата црква, на таква прекрасна средина, ти живееле во комуна, се им било заедничко, тоа во Дела 2 може да го прочитаме. Прекрасно заедништво. Имале славење секој ден, секојдневно се собирале, го прекршувале лебот, биле цело време во молитва. Била прекрасна заедница. Но дури во таа црква, сатаната се обидува да влезе и да донесе нешто. Ќе прочитам еден текст во кој нема да давам некоја подлабока теолошка интерпретација, зошто баш на тој начин се случувале и завршува тој случај кој ќе го прочитам. Но имам само неколку теолошки размислувања за тоа зошто токму на еден таков начин завршува навидом наивна ситуација. Прашањето кои овој текст ги подига се следните. Кога сме веќе во единство со Духот и во заедницата Христова, кога условите се совршени и почвата е обработена и плод може да падне на плодна почва, од што треба да се пазиме? Од што треба како црква се... Додека сме на земјата, ние мораме да се пазиме. И писмото изобилува со предупредување. Апостол Петар ќе каже, сатаната е разјарен лав, кој рика наоколу и гледа некој да раскине. Тоа е реалната ситуација во која се наоѓаме. Не е у стилот станавме христијани и готово веќе, све, ние сме на небото. Не сме. Сатаната се уште тука си работи. Од што треба да се пазиме? Второто прашање. Што најчесто му противречи на тоа свето заедништво со Духот?
Што е тоа што најчесто му противречи на заедништвото со Духот? И трето прашање, што ја пореметува таа света рамнотежа која Светиот Дух ја поставува? Во првата црква имаме една ситуација која ќе ја прочитам и ќе имаме краток осврт на таа ситуација. Во Дела 5 глава 1 до 11 стих вели вака: А еден човек по име Ананија, заедно со својата жена Сапфира, ја продаде нивата и еден дел од добиените пари сокри со знаење на жена му, додека другиот дел го донесе и го стави пред нозете на апостолите. Тоа била една пракса која првата црква во Јерусалим ја правеле. Сите продаваат имоти, ги носат пред апостолите, живеат во комуна и се распределено на сите да има доволно за секој да живеат заедно. Така живееле. И сега тие што направиле, ја продале нивата, дел од парите од джеб, ги донеле другите пари пред апостолите. Но Петар рече: Ананија, зошто го исполни сатаната срцето твое да го излажеш Светиот Дух и да прикриеш дел од земените пари за нивата? Додека не беше продадена, нели беше твоја? И откога продаде, нели беа парите во твоја власт? Зашто сте ја стави на срцето свое таквата работа? Ти не излажа луѓе, туку го излажа Бога. Кој ги слушна Ананија тие зборови, падна и издивна. Издивна се мисли, умре. И голем страв ги обзеде сите што го слушнаа тоа. Станаа момчињата, го завиткаа, го изнесоа и го погребаа. Ако го поминаа околу 3 часа, влезе и жената негова, не знаејќи што се случило. И Петар ја праша: Кажи ми, за колку пари ли ја продадовте нивата? Таа одговори: Да, за толку. Петар потоа ја рече: Зошто сте се договориле да го искушувате Светиот Дух, Духот на Господ? Ете, пред вратата веќе стојат нозите на оние што го закопаа твојот маж, и тебе ќе те изнесат. И таа веднаш падна пред нозете негови и издивна. А момчињата кога видоа, ја најдоа мртва, ја изнесоа и ја погребаа до нејзиниот маж. И голем страв ја обзеде целата црква и сите оние што го слушнаа тоа. Дали ве обзеде голем страв? Мене понекогаш ме обзема голем страв. Тоа не е измислена приказна, тоа е ситуација во правата црква, на која посведочиле сите. Зошто имаше толку кобен крај? Можеме само да се претпоставуваме, но заклучокот ни го дава сам апостол Петар. Тие не излажаа луѓе, туку го излажаа Бога. Тоа што се обиде со тоната да го направи преку Ананија и Сапфира, беше да влезе во црквената заедница преку една работа која ние денес во едно индивидуалистичко општество, кој е насочено кон конзумеризам, да го храни она кај човекот кон кој тежне од самиот пат. А пошто тежнееме ние? Тоа е самоволие. Самоволието е страшна работа. Самоволието значи ја отфрлам Божјата волја, си ја прифаќам само мојата волја. Ќе правам тоа што мене ми одговара. И точка. Тоа беше проблемот со Саул, и тоа беше проблемот со секој еден Божи слуга, па дури и херој, кој направил страшен греф. Ќе си правам тоа што јас сакам. Самоволие. Самоволието е знак на заедница без компас, која во Стариот Завет се опишува заедница без Божјото присуство и водство. Кога Божјото присуство го нема, кога Божјото водство го нема, постои самоволие. Таквата ситуација гледаме во моменти од израелската историја која е многу тажна. Во Суди 21:25 евреите само што се доселија во обетената земја, каде што мислиш сега треба да слават, треба да се радуваат, треба сега храм да му направат на Бог, треба уште попосветени да бидат, Господ им ја даде обетената земја. Тоа што како народ го чека 400 години. А што направија тие? Во книгата Суди последниот стих. Слушате како што запишува писателот. Во тие денови Израел немаше цар. Секој го правеше она што му се чинеше дека е добро. Секој си тргна по своје. Како му одговара, тоа што си сметаа дека ова ќе си тираат понатаму. Тоа беше заедница без единство. Всушност тоа беше заедница која беше диаметрално спротивна на Псалмот 133. Тоа не беше заедница во која браќата живееа еднодушно. Ништо тоа немаше. Аарон никој не го рецкаше, а законот и заветот со Бог секој го заборави.
Секој си го правеше она што му се чинеше дека е добро. Секој беше многу креативен. Секој си беше многу креативен. Секој си знаеше сам што му треба, како треба, секој се одлучуваше. Мислите дека денес сме само бендисани, па секој си прави како што му одговара? Тоа не е плод на постмодернизмот, тоа е плод на падот на човекот во грев. Да знаете само. Каде се тоа може да се види во локалните цркви, па и кај нас? Во кои аспекти можеме тоа да го видиме? После короната, со многу пастори разговарам, немате појма со колку пастори разговараме на светско ниво, дека реално црквата многу се смени после короната. Многу се смени. Затоа што начинот на живот се смени. Можеби не сме свесни до толку, но се сменија многу работи. Како прво една од очигледните работи кои се сменија беше дека можеш да работиш од дома. Многу фирми тоа го прифатија како статус. Готово, може да си работиш од дома. Не мора да одиш во канцеларија, не мора од дома може да си работиш. За многу луѓе црквата стана црква во која можеш да бидеш од дома. И тоа се гледа во црквите ни светот, има статистики. Неверојатни статистики има. Со пасторите си го правиме тој муабет. Како се спротивстави? Короната више помина за здравето. Сега ние се уште се бориме со навиките од короната. Тој поимот, што значи да се биде црква? Што значи се биде дел од црква? Се смени на некој начин. Луѓето црквата сега ја замислуваат, онлайн црква е сега реална опција. Некои цркви дури извадија како се вика, subscription, да се претплатиш во црква. Ти имаш апликација, кај што ти од дома, од твојата софа, ќе си ги подигнеш нозете, цак на телевизорот се пуштиш, ти си дел од црква. Доброволен прилог. Преку апликација, мислам, тоа денеска е многу лесно. Give, толку. Ти си дел од црква, ама реално не си. Ти си онлайн дел од црква. Може кај нас тоа се уште не е дојдено, но потребата во едно такво неделно заедништво се намали, реално се намали. Тоа го гледам кај нас. Тоа го гледам во сите цркви во Македонија. Тоа е една работа. Втора работа, која може да се види како едно нарушување на заедништвото е водството на духот. Тоа што доминира моментално во светот влегува и во црквата многу пати, а тоа е дека светот околу нас е духовен, ама не е религиозен. Сте го слушнале тоа? Јас сум духовен, ама не сум религиозен. Сега, што подразбираат под тоа? Сите се духовни во денешно време. Доволно време сум во црква да знам дека некои работи го сменија само жаргонот и зборовите ги сменија. Порано, водството на духот се користеше, други зборови се користеа. Например, порано, ја се сеќавам во 90-тите, кога ги слушав луѓето тие што студираат теологија и тоа, ќе кажат, мене Бог ми кажа вака. Сите кажува што Бог им кажал и го прават тоа. Бог ми рече вака, Бог ми кажа така и се. Сега моментално зборовите се мене духот ме води вака. Мене духот ме води така. Иста работа е, само зборовите се различни. Секој е воден некако од духот. Чувството дека духот те води во една или во друга насока. Чувството дека духот ти го кажува тоа или она. Чувството дека духот ти дава големи откровенија или пророштва или зборови. И тоа е еден жаргон кој го слушав цело време, цело време. Ја ќе кажам само вака. Многу е важно, премногу е важно да бидеме отворени, со отворени уши и да ги слушаме Божите зборови и неговото водство. Многу е важно тоа, претерано важно е тоа. Многу е важно да бидеме осетливи на духот и на неговото водство. Многу е важно. Ние нема да знаеме кај да одиме и што да правиме доколку духот на вистина не води. Доколку духот на вистина не се излее од црквата и во водството и во секој еден од нас и да знаеме на кај одиме, со што се бориме, како да се бориме, како да се молиме, дури вели апостол Павле. Понекогаш нема ни знаете како да се молите, духот знае во вас. Многу е важно да бидеме осетливи, отворени на Светиот Дух да не води на една, во друга насока, да ни зборува и да не наведува, да ни помага. На крајштата тој е адвокат, тој е помошник, без кого ние нема да може да водиме. Но има неколку предуслови
кои ни се јасно дадени во писмото врз кои ние ќе можеме да бидеме достапни за Бог на еден таков начин. Има предуслови за тоа. Има предуслови. Предусловот е плодот на духот. Тој е предусловот. Без плод на духот немој да очекуваш водство од духот. Не очекувај. Без плод на духот не очекувај водство од духот. Тоа е спротивно едно на друго. Не може едно со друго да постојат. Плод на духот е важен предуслов за да може Светиот Дух да те употреби. Инаку нема да може да те употреби. Ти може понекогаш ќе мислиш дека си наведен од духот во една или во трета или во пета насока. Ако плод на духот не е пораснат во тебе, ти не можеш да разграничиш што е тоа, дали се моите мисли, дали се мислите од духот или се мислите од непријател. Сите тие работи се можни. Чим Петар беше укорен од Господ Исус, јас тоа го кажувам. Кога Исус ги праша, што мислите, кој сум јас? И Петар кажа, ти си син на живиот Бог. Исус му вели, да, мојот небесен татко ти го откри тоа. Неколку стихови подоле, кога Петар почна да му соли памет на Исус, Исус му кажа на Петар, бегај од мене сотоно. Секој еден од нас може да биде употребен или од Светиот Дух, или од сатаната. Мора да ги тестираме духовите. Основата врз кој ние тоа го правиме тоа е плодот на духот. Плодот на духот е незаменлив. Незаменлив. Незаменлива основа врз која ние ќе можеме да растеме во верата. Плодот на духот кој е видливиот доказ за работењето на духот во некоја личност и кој плод расте преку начинот на живот кој Исус го проповедал. А како расте тој плод во нас? Еден од најважните начини на кој расте тој плод во нас е биди верен во малку и ќе те поставам на многу. Тој е принцип во кој Господ Исус секој еден од нас не повикува. Почнувајќи од мене. Која е таа верност во малку во многу заедници? Да се биде верен во малку во денешно време значи да бидеш во состојба да бидеш активен дел од една мала локална духовна заедница, локална црква. Почнувајќи со понизност, преку послушност и отворен и поучлив во секој аспект, бивајќи активен во мисијата на локалната црква. Јас така го гледам тоа. Затоа што ако не си дел од едно активно локално духовно семејство, активен дел, вистински дел да партиципираш, да го градиш духовниот живот во едно активно локално духовно семејство, ти можеш да бидеш надвор и ти можеш да бидеш сам на себе критичар, да кажеш дали си добар или си лош. И обично ќе кажеш јас сум ствари супер христијанин. Ти си супер христијанин затоа што твојата вера не е предизвикана 2%. Биди дел од една локална црква, седи до тој, седи до оваа, седи таму, седи онаму, разговари на тој начин, во една локална духовна заедница ќе видиш колку твојата вера ќе биде предизвикана. Многу. Биди верен во малку. Малку значи ова. Биди активен дел од една локална духовна заедница. Следи го водството на локална духовна заедница. Ќе видиш дека од сам старт ќе имаш бунтовни мисли. Одма од старт. Нема се согласуваш, верувај. Тоа кај нас, интересно е на западот, тоа нека го филтрираат, па ти го кажуваат на онака по дистанциран начин. Тука кај нас ништо не се филтрира. Човек ќе дојде прв пат од црква, и еден човек дојде прв пат од црква, прв пат, не ме ни знае човекот. После богослужбата вика, пастор, имам критика за проповедта. Вау, викам, ајде да слушам што е таа критика. Страшно. Веднаш се појавува таа бунтовност и реагираш. Нека те води. Биди послушен, да видам до кај Господ ќе те води. Јас обично така им кажам на луѓето. Биди послушен, биди верен и да видиш каде се Господ ќе те однесе. Може нема да биде начин на кој ти си го замислил, нема да биде во контекст во кој ти сакаш, но Господ ќе те искористи многу повеќе од колку што си замислил. Само следи го. Следи го Господ. Биди послушен. Видиш што Господ ќе направи.
Ако не си во состојба да бидеш во единство и во еднодушност со овој мал духовен контекст во кој Бог те става, тогаш зашто зборуваме ние тука? Не си во состојба тука да живееш во мир со овие луѓе тука. Зашто тогаш зборуваме ние? Ако не си во состојба да бидеш верен во малку мисија во која можеш да учествуваш и да служиш во твојата мала локална духовна заедница, тогаш зашто зборуваме ние? За какви големи мисии ние ќе зборуваме? Ако не си верен во ова малку кое ти е дадено тука. Ако не си во состојба да се жртвуваш за твојот брат и за твојата сестра, ако не си во состојба да бидеш долготрпелив, кроток и благ со братот и сестрата, овде во оваа мала локална црква, тогаш зашто збориме ние овде? За каква голема мисија, за каков грандиозен повик зборуваме ние? За каква духовна зрелост зборуваме ние тука? Ако имаш потешкоти да живееш во љубов и мир, во овој мал контекст, ние сме релативно мала локална црква. Јас кога ќе седнам и ќе се поздравам со тој пастор Ох, така се пастор Ох, стари го викаат, се пише Ох, од Кореја. И се и он е пастор, и јас сум пастор, само што он е пастор над 100.000 луѓе. И сега ние двајцата сме пастори, знаете како у НАТО алијансата. И Македонија и Америка се у НАТО, нели? Сите неки се го чуваме грбот, мислам. Во секој случај, не го потценувам тоа. Секој го води она што му е доверено од Господ. Без разлика дали се двајца и тројца, или се 100.000, или се милиони. Не е ни важно. Воопшто не е важно. Но овој мал духовен контекст. Ако не си во состојба да живееш во благосостојба со овие луѓе тука, за каква мисија не збориме тука? За каква голема црква збориме тука? Биди верен во малку. Ке те поставам на многу. Се молиме ние, јас се молам за духовно будење на овој град. Се молиме за сите работи кои не сметат. Еве Мери, Сабајле се молевме за коцкарници, за ово оно. Знаете ли што? Ке бидеме искрени, тие се големи битки. Тие се големи духови против кои треба да се бориме. Тоа не е шала, да ви кажам само искрено. Тоа е еден духовен контекст за кој ние не знам ни дали сме зрели, искрено да ви кажам. Една од моите молитви е Господ да не ни даде повеќе од колку што може да поднесеме. Сакаме за големи битки да се бориме, да бидеме верни во малку. Да ова локално семејство го направиме семејство во кое плодот на духот ќе расте, ќе биде видлив, ќе биде прекрасен плод на духот. Да почнеме од малку. Да видиме што Господ понатаму може да направи со нас. На кој начин Господ може да не употреби нас. Дали сме спремни? Дали сме спремни за Божиот благослов? Гревот на Ананија и Сафира беше самоволие. Ради самоволија они одлучија во тајност како треба и ради тоа на крајот на денот го излажа и Петар и ја претрпеа и последица јавно. Речиси целата борба низ посланијата на апостолите до локалните цркви не се работи за тоа дали некој ќе биде подобар водач или проповедник од нив. Гледам дека тие се крајно растеретени од таа работа. Се подигаат еден на друг. Апостол Павле каже, некој каже јас сум Павлов, друг Аполосов. Што има врска тоа? Сите ние сме Христови. Тие се растеретени од еден таков надпревар. Немаат врска со таа работа. Она кое тие го адресираат е самоволие, без разлика на тоа дали доаѓа по пат на бунт или непослушност, или ривалство, или обид да се направи систем внатре во системот. Ради креативност. Самоволието, колку и да изгледа убаво спакувано, подори креативно, не само што не носи благослов, туку носи хаос и рушење на се што било градено. Лекција од самоволието и однесувањето во кој има криење, мудрување, измислување своји верзии за спасение и за играње црква. Денес, фала му на Господ, не умират луѓе. Колку го лажеме Светото. Не умират луѓе. Но умира единството во црквата. Една од најжарките молитви во Библијата се Христовата молитва во Јован 17. Неговата жарка молитва беше да бидат едно, како што јас и таткото сме едно. Псалмот 133 не подсетува дека речиси да нема нешто поубаво на оваа земја, од тоа браќата и сестрите да живеат еднодушно. Најсилното исполнување на духот, најголемиот благослов од Бог е тоа што браќата и сестрите живеат еднодушно. Тоа е плодот на духот, кој духот го расте во нас како поединици
како заедница. И за крај сакам да прочитам еден коментар на Псалмот 133, кој всушност ми беше инспирација за цела оваа проповед. Вели вака: мал е бројот на радостите во животот кои одат толку длабоко како што оди вистинското единство, сплотеност и заедништво. Да познаваш други и да бидеш спознаен од други, да уживаш во споделувањето на една единствена љубов во која некоја заедничка цел, да го почувствуваш длабокиот спокој на тоа единство во тоа да љубиш и да си љубен. Тоа е предчувство на новото небо и на новата земја, каде сета пакост, препирки и длабоки несогласувања ги снемува. Да се биде во длабоко и значајно единство со другите, всушност е рефлексија на троединиот Бог, кој во вечноста бетисува во совршенство, во совршено единство, Татко, Син и Дух. Навистина, колку е добро и мило е кога браќата живеат еднодушно. Каде да најдеме такво единство? Целата Библија ни го дава одговорот поттикнат во овој псалм. Единството доаѓа таму каде што Господ излеал благослов. Единството и слогата доаѓаат од Бог. Единството не доаѓа во потрага по самото единство и тоа е многу важно. Единство нема да најдеме ако нашата цел е единство. Туку по потрага по Бог. Тозер во неговата книга ги каже вака, ова е многу добро. Дали некоја сте размислиле дека 100 клавири, 100 пијана, сите наштимани според една звучна вилушка, автоматски се наштимани еден со друг. Тие се во согласност со секој клавир, со тоа што се наштимани на еден према друг, не се наштимани во согласност затоа што се наштимани еден према друг, туку според друг стандард на кој секој клавир посебно треба да му се поклони. И така, 100 христијани во заедништво, секој од нив гледајќи на Христос, по срце се поблиски отколку да се свртат еден кон друг и свесно да градат единство, гледајќи настрана од Бог и трудејќи се да развијат поблиско заедништво. Одговорот е: расти во верата. Погледни на Бог. И ќе видиме колку е убаво и колку е мило кога браќата и сестрите живеат заедно. Ајде се молиме за крај. Татко наш небесен, ти благодариме за овој ден. Ти благодариме, Господи, се Христе, затоа што откриваш, зборуваш, не менуваш, Господи, не правиш да бидеме послушни на Тебе. Татко мој небесен, отворени сме за Твоето водство, го слушаме Твојот глас. Господи, те молиме, води не во тоа заедништво со Тебе, за Господи да можеме да го уживаме единствено, единството кое доаѓа преку Тебе. Наштимај не на Тебе, Исе Христе, да бидеме Христовики. Нека бидеме верни во она малку кое Ти ни го даваш, Господи, за да не постоиш на многу. Во тоа не повикуваш и сакаме во тоа да Те следиме. Тоа го барам во името на Таткото, Синот и Светиот Дух. Амен.